Што биде кол компјутерџија за некои случаи во животот. Го фаќа женската кај што изневерува. Леле, брат, ме хакна. Некој се разведва, значи, јеби га, ми падна Windows-а. Некоја женска, например, многу се поти. Мислам дека има откажано кулерот. Има некоја, например, глупа е. Значи, во мозокот си како 286-ка, сваѓаш? Некој, например, се расправа. Ти реков да ги досим ништо ренти. Да кога ќе се расправаме вак, пичку матер фати. Мча ти еба. Ти иди некој другарче, ти вели, брат, за мене ова ја совршена е. Компјутер ќе шо би реков. Ух, леле. Знаеш каква е? Apple, брат. Apple. Некоја напукана како од Pink. Ја гледа компјутерџија и шо вика. Леле, брат. Каква графичка има, еј? Па, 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 па. Некој се смирва со бившата. Како да ти кажам, знаеш, а, брат, си инсталира Vista. Па не можам си XP со Windows 7. Vista си е Vista, знаеш, проверена работа, 3 години одевме. Например, некоја сношти ќора се направила, пијана ќора. Другиот ден, што ти велив? Леле, сабајлето само се ресетира и окей ми беше. Човече, топ, сношти хаос беше. И се пушташ на некоја, цело време те одбива. Компјутерџија шо вели? Ае, брат, шо формат е ова, ја? И со велце не отвара. Пуе! Жените ги делат мажите на два типа на мажи. Едниот тип, една жена вели, значи, Елена, тој имаше хард диск, ама, како да ти кажам, хард диск човече. А шо вика Елена? Значи, биле, јас овој шо бев, USB, јеби га. Компјутерџија за секој свети Валентайн, шо пре? Тој е, бе, бра, тој е. Морам да ја апдейтувам женската со поклони. За секој Валентайн мора се апдейтува цело време, знаеш. Мечни ја купам. Или поминва некоја напукана. И пет души мажи зркнати. Шо направи, бе, брат? 17-инчен монитор. Плазма и. Шо велат луѓето за некоја шо и шарат очите? Кој? Наташа? Абе, Наташа е мултитаскинг, бе, еј.